6. јуни е, верувам, денот кога голем број на македонски таленти ќе бидат дел, односно од овој ден ќе го паметат нивниот пат до големото балканско шоу Звездите на Гранд. Токму денеска ве носиме во зад кулисите на аудициите во Скопје, каде што ви ветувам и ексклузивно интервју со Ѓорѓе Давид и Саша Попович. Одиме! Шести јуни дефинитивно за некого ќе биде како дата, почеток на патот до Звездите на Гранд, шоуто кое дефинитивно ги спојува целиот Балкан, а токму и во Македонија на телевизија Сител, токму денеска се одржа и аудициите во Скопје. Нормално со кого, ако не со директорот на Гранд продукција Саша Попович, најпрво благодарам што одвоивте минути за ексклузив емисијата на Джингл ТВ и за ексклузивното интервју, аз можам слободно да го кажам, со оглед дека прв пат правиме. Пред неколку месеци прававме интервју со Саша Милошевич Мара, за проектот никад не е касно. Меѓутоа, Звездите на Гранд секогаш се некако на драго срце за секого, особено во Македонија. И првото прашање за вас ќе ми биде, покрај ова што се случуваше овде денеска, дали имаме веќе некои звезди кои што на голема врата ќе влезат во Гранд? Па сад, дали ќе биде нека звезда, то никад нико не зна. Било е кандидата доста коректних. Сад видет ćemo кад прегледамо снимак ових кандидата, онда ću одлучити ко би са ове аудиције из Македонија могао да учествује у овој новој сезони, али морамо да завршимо и све друге аудиције. Ми смо радили аудиција у Босни, у Бања Луци, Тузли, Сарајеву, ево сад смо у Скоплју, сутра смо у Београду, pa onda radimo Niš, Novi Sad i tako dalje. Kad završimo sve gradove i kad pregledamo sve kandidate, onda ćemo odlučiti, u stvari ja ću onda odlučiti ko bi mogao da se takmiči u novoj sezoni. Гранд продукција, од оно што трае сите овие години наназад, дефинитивно е бренд не само во регионот, туку и во Балканот. И дефинитивно се чувствува приказнато од Звездите на Гранд кога некој од преварувачите ќе се појави на таа голема сцена таму, а потоа ги имаат и своите настапи овдека, за кој што Гранд воедно, тука и Огнен Здравковски, кој што пред малку го снимавме, дефинитивно имаат веќе сериозна кариера. Најавено е и преку вас, меѓуте преку медиумите во Србија, дека наесен Звездите на Гранд стартуваат во ново руво, односно во нов концепт. Што тоа би можело барем да се открие во кратки црти? Па, ми не откривамо баш много шта ќе се дешавати, али ајде у кратким цртама морам да кажем, могу да кажем у ствари, да ќе наших 8 ментора свако изабрати по 4 кандидата из ранијих сезона, pošto ih ima osmoro, to je 32 izabrana kandidata koji će se takmičiti protiv ovih novih kandidata koji će biti ukupno 96, tako da to je otprilike koncept, a sada kako će to tačno ići, ovo to gledat ćete, mislim, preko TV-a i tako dalje. Imaat možnost gledačete, osobno na televiziji Sitel, kada što, kako što kažem, se održuvaat audicijita i pred samijet kraj, teško li je da se stane Звезда на Гранд, со се то оно што ги очекува сите оние кои што доколку влезат на таа бина таму, ќе треба да го исполнат? Па, види, Звездите Гранда трају веќе 20 година. Мало сад, морам мало шире тоа да кажем. 20 година и пуно звезда смо направили, заиста. Како у Србији, тако и у Босни, неки и у Црној Гори, неки и у Македонији. Mislim da gledalci koji redovno prate Звезде Гранда znaju otprilike koji su to pevači, ali kad krenemo od one prve sezone 2004. godine kad je pobedila Tanja Savić, odnosno kad je pobedio Bane Mojićević, a u sezoni u kojoj je učestvovala Tanja Savić, Slavica Čukteraš, Darko i ovi ostali, Steva Mali, zaista smo napravili puno zvezda i nadamo se da će i ova sledeća sezona iznediti neke nove zvezde, neke nove pevače, ali mi to unapred nikad ne možemo da kažemo. To je nekako stvar, pa puno zavisi od mentora, kako ih mentori spreme, kako rade sa njima.
Tako da očekujemo i ovu sledeću sezonu da bude zaista dobra, ali po samoj koncepciji mislim da će biti najinteresantnija i najatraktivnija za sve ove godine koje radimo, a kažem radimo 20 godina i ko zna koliko će još trajati Zvezde Granda. Daj Bože da traje ošte mnogo, a brojkite go dokazuvat, ovaj pokazuvat ko je lider vo regionat, a možem slobodno da kažem дека и Гранд продукција ги диктира оние навистина продукцијски моменти кои што се случуваат во студиот. Благодарам за ексклузивното интервју. Хвала пуно и вама и еден поздрав за гледаоце Джингли телевизија. И во ексклузив прокрај Саша Попович, директор на Гранд Продукција. Чест ми е што разговарам со Ѓорѓо Давид, еден од веќе долгогодишните соработници на Гранд Продукција. Меѓутоа, драго ми е што можам и директно да ја слушнам приказната од она што се случува во студио, како еден од главните виновници на целата таа приказна која што изминативе години прави да најголеми рейтинзи и бројки се случуваат во целиот регион токму поради вас. Какво е чувството овде во Македонија? Не знам дали сте првпат на аудиции во Скопје. Меѓутоа, какво е вашето гледаш тако на оно што го слушнах? Нисам први пат на аудиција у Скопју. У Скопју сам често, генерално у Македонију често долазим. Волим Македонију, обожавам Македонију, обожавам македонце, имам другаре са којима волим да се видим и ради се доста по Македонији, тако да е то разлог зашто сам овде често. Ова аудиција је показала да Македонија има талентоване луѓе у смислу ако е човек талентован онда е енормно талентован и мислим да имамо неких пар баш изузетних певача што поп и рок музике што кад е народна музика у питању. А генерално, код мене највише македонаца има у мом тиму у последње 2-3 години, заправо од првог мог улазка у ово такмичење, од каде менторство уведено. Први тај неки македонац кој е, ја кажем, први македонац у мом животу, тој е био Даринос. Ево, сад у овом тренутку, после Јосифовско, кој е био код мене, после Петрушовске, која е била код мене, имам Славицу Ангелову, која е у овом тренутку у полуфиналу. И имам Јасмина Алиевску која е во овом тренутку у полуфиналу. Сад, дали ќе отиќи до финала или не, не знам, али ја са мојим људима радим врло оштро, врло сурово, врло напорно. То су пробе које су многобројне. Трудим се да их поправим не само као певаче, него и као људе, као карактере, као ликове, па онда и као певаче и мислим да у томе успеам. Ја дефинитивно морам да ви се заблагодарам за ова што наеднаш практично се ми кажавте во едно прашање, ама пред самиот крај, што очекувате од новата сезона, со оглед дека се очекуваат големи разлики и во студиоскиот израз на самата емисија, меѓутоа и во нели самиот концепт што ќе се случува и како гледавте досега, односно како беа оние дружби студиски, ако на камера едно се гледа, меѓутоа вие можете онака од прво лице да ми кажете. Па морам да вам кажам да одмах изгубите било каква илузија на тоа да имамо некаков сценарио по коме радимо или било што слично. Ми радимо еден на еден, радимо без никаков сценарија, едноставно све што се дешава и све што е снимено е врло спонтана прича. Директор циркуса Саша Попович е човек кој држи све концерт во својим рукама када е тоа у питању и апсолутно координира svim stvarima, replikama, mišljima našim, tačno zna da zaustavi kada krene svađa, tačno treba da pusti kada je to neka priča koja je konstruktivna i koja će ne samo zabaviti, nego pomoći i tim dvoma ljudima koji se nalaze na sceni, koji su u duelu ako se o njima priča i ako se o njima radi. To jesu naporna snimanja, ali to su dragocena druženja gde se tačno otprilike negde vidi i ta emocija svakog od nas. Ko je koliko emotivan u odnosu na svoje kandidate, ko se koliko daje, ko koliko gori za tuđe kandidate ukoliko su kvalitetni. U svakom slučaju mislim da na šestoro imamo vrlo ozbiljan zadatak koji nije ni malo lak, to je da produkciji Popoviću do finala
ostavimo ljude sa kojima će oni videti da li mogu dalje da rade ili ne. Odgovoran zadatak u smislu da tu ima cela godina u okviru koje imamo te emisije koje snimamo i kroz taj rad negde i opravdavamo poverenje produkcije i Saše Popovića koji su nas pozvali da u tom žiriju budemo. Ja mislim, ako je sudeći po publici, po gledanosti, po onome kako nas tretiraju, pre svega Saša, onda i produkcija, da radimo taj zadatak za sada dobro. Ova šestorka plus Snežana i Mili, od kad je Saša uveo i njih kao članove žirija. Biše čisti zadovoljstvo i blagodaram za ova ekskluzivni intervju. Hvala vam.